Пукната цевка го остави половина град без вода. Дефектот бил на улицата Борис Кидрич кај Тетовската пошта. Екипите на Водовод и канализација веднаш реагирале. По преземените активности, водоснабдувањето е нормализирано околу пладне. Ако денеска вода немаше заради дефект, делови од градов вода немаат секојдневно, заради нејзин недостиг. Од Водовод и канализација посочуваат дека издашноста на изворите е околу 300 литри во секунда и очекуваат пораст на водостојот во следните неколку дена со топењето на снегот. Во услови на помала издашност, тетовци натаму живеат со неколкучасовни рестрикции. 5 часа по полноќ и попладне од 17 до 20 часот е утврдениот распоред за исклучување на делови од Тетово од водоснабдителниот систем, како можност со вода да се снабдат повисоките градски населби. Излезот од ваквата состојба е новиот градски водовод, кој, иако започна да се гради уште минатата година, и натаму останува незавршен.